I did a good scrolling, man. I'm just talking. Your name, Adoma. Oh, you just said, you just said so. Look at the bottom of the baby. I'm just talking to him. I'm not это праздник. Я грабил в размерце. Не, можно. Морода. Морода. Найди мне. Бей. Дечки! Оди на лопотрена побили! Не знаю, че да начакамо лист. Дечки, а оди на лопотрена побили! Што? Во потреба па биби! А каде се исчез? Ја зарас па бали во станот не! Мораме нам брзо! Ајде да проверим! Ајде! Ајде сега да ја бараме бибиочки! Ајде! Ремли! Хиде се овие цифори? Сигурно на биби! А бобо овие не знае биби! Биде ги тука имаа три прсти! И волкави! А биби нема волкави че коли... Да, одиме и набараме да ги стигнем. Да? Кога ми се почува? Нема, забележате до тука ги немаше трагите от континентот и овде само. Се телепортирал ли бе? Бил че от накитот на бив. А тука не ти нещо. Дането ти е грабно. Одиме да бараме натаму, ајде да ги. Ама нема веќе чекори. Може континентот бак се телепортирал, не остави траги. Одиме натаму, ајде да ги. Ти мислиш ме ќе ме поразиш? Сега си заробена. Не вакај да бегаш. Нема да те најдат другарите зашто се телепортирав со за тебе и нема да има траки. Дечки, тука нешто многу ми смрди. Како смрдивите чорапи на биби. Па тука? Да, тука многу јак мирисот. Тука негде е сигурно. Кажи ми ти, биби. Дали дојда да те спаса твоите другари? Ми мириса на луѓе. Не, не! Ми мириса на повеќе луѓе, скриени за тоној зид. Дали треба да гурнам? Не, не се таа муја видо! Дали треба да гурнам? Не! Како е мојот си можела ти да видиш, биби? Не, јас сам видов како помина четири деца. Добро, одиме со распрачувањето на твоите пријатели.